Почитувам председател на владата на Република Македонија, господин Зоран Заев. Почитувам подпредседател на владата на Република Македонија, господин Кочо Лишев. Почитувам министр за економија, господин Крешник Бектеши. Почитувам амбасадор на САД во Република Македонија, господин Джес Бейли. Почитувам подпредседател за операции во Европа на Enduro Automotive Systems, господин Майк Бекет. Почитувам собственик на AIM Property, Рејес Леменс. Почитувани министри на странски инвестиции, почитувани владени представници, представници на компанијата Дура, деловни соработници, представници на медиумите, драги гости. Дозволете ми да ве поздравам и да изразам моето задоволство што денеска сме собрани во Технолошко-индустријската развојна зона Скопје 2, за да го означиме отпочнувањето на градбата на новата инвестиција на американската компанија од автомобилската индустрија Дура Automotive Systems. Се работи за компанија која е глобален снабдувач на оригинални компоненти за најреномираните производители на автомобили ширум светот. Компанијата донесе одлука да го прошири своето производство со отварање на својата фабрика во Македонија, која ќе се простира на површина од околу 16.000 квадратни метри. Нивното производство се очекува да започне во почетокот на 2019 година. Дура Automotive Систем се вработува повеќе од 9400 лица во 14 земји ширум светот. Во најновата фабрика во Скопје ТИРС-2 планира да отвори 500 нови работни места. Со новите економски политики на владата на Република Македонија се создава една поволна атмосфера и реални услови. Земјата да се позиционира како предвидлива и стабилна бизнес дестинација. Во оваа насока, владата и дирекцијата за технолошко-индустријски развојни зони, како дел од неа, остануваат посветени во намерата за привлекување на нови инвестиции, а со новите мерки овој процес е дефиниран во потполно транспарентен, дефиниран на потполно транспарентен начин. Би сакала се заблагодарам на големата поддршка на економскиот тим на владата, како и тимот од технолошките индустријски развојни зони секогаш во позадината таму, за реализацијата на проекти како што се Дура, а на AIM Property им посакувам ведро небо до завршетокот на градбата на нивниот објект. Ние како институција и во иднина сме тука да помогнеме да одговориме на сите прашања и предизвици со кои ќе се соочи овој и сите други инвеститори во Република Македонија. Секако, голема благодарност до пратениците од Собранието на Република Македонија, кои успешно го следеа прогресот на овој проект и со сите секако благодарам до сите други инволвирани страни што ние стигнавме да го реализираме овој проект на време. Ви благодарам.